Струмва, бе! Чекай, бе, ке ми падне телефонот, крстцу. Што си правите, бе, златни, како сте, вака, понеделнички, односно... 27-мо видео по ред од 31. Ке падне телефонот. Чекай, морам овде да остам. А, така го наместивме. 27-мо видео... Од 31-мо. Да. Немам сила, е. Сине, ќе кажете, журки и мурки цело време едно друго. Шеташ, праиш... Работиш, демек, снимаш. Дојдете да ве видам, вие прајте го тоа. Моментално е 1.30, 13.30. Јас станав пред пола саат, може. Чека, еве, имаме овде. Јас сум скапан. Ама знаете, скапан? Е, скапан. Сега почињам да го монтирам 26-тото видео, дека не го измонтирав, не се прибрав уопште недела, што ми е ден за... Одмор и у недела не снимам видео, ама монтирам. И вчера не успев да измонтирам и видео, дека од Струмица директно се вратив во Скопје, од Скопје се пресоблеков, се средив. Тидов за Велес, у Велес бев на роденден. Може ги видов тој ние сториња на распеан едно друго. На кисела вода само бев, едно 2 литра кисела вода. И пак сум утепан, значи... Ко ќе видиш вака... Боле да фркнем некоја ракија, ама возев, а кога возам не пијам. Така да, и вие тоа да го правите, кога возите да не пиете. Така, поминавме, да. Ува, се е бимбери кјатвор сан. Сега фаќам да го монтирам 26-то видео и го објавувам за отприлика саат и по два. Чекай да ви покажам нешто. Прочитав дали неколку беа, дали еден коментар у шо програм ги едитирам видеата. Еве го програмот. Премиер Про 2021. А, така. И сега, што се дешава? Програмот, ова се дешава, така? Чекај светлунце, ова малку вака. Е, ова се дешава, идеме, оп, идеме, еве ги файловите. Драга, чекаме ова да се напуни. Не, а, еве ги. И сега идеме, едит. Кај едитот за влогмасов гледам да е што попрост, да можам што побрзо да го едитирам, бидејќи некој видеа ги снимам и ги едитирам како ова што е сега, например, у исти ден, бидејќи денеска ќе искочат две видеа. Ради тоа што вчера не успеав да објавам видео. А не успеав да објавам видео, ка турбо бе. И ради тоа денеска идат две видеа. Фала ви на разбирање, фала ви на све, а? И сега да седнам да го изедитирам видеово. И после ќе видиме што ќе се случува низ денот. Битно ми е ова да го направам. Треба да го доедитирам и Money Money Behind the Scene. То стана да му и уште некои 40%. Да се доедитира и да се објави тоа во овој влогмаз. А така што ви фаќаме да едитираме, да објавиме, да испратиме да се напри thumbnail кај Nick Design. И да. После сакам да одморам малку. Иначе да, у недела... Бидејќи ви кажав, недела ми е ден кога не снимам. И така се преклопо, после од понеделник си фаќам да снимам видео за видео. Значи, денеска го снимам од Сабајле, го објавувам вечерта. Но... Тоа ја негде ка четврток и у четврток, пред да почне викендот, снимам две видео. Со тоа што, петок сум едно видео унапред, дека не можам да постигнам да, да ги објавувам настапите у исти ден. Настапите, знаете, и сами траат покасно и не може да се објават у 9. Логично. Да, до кај бе сум лаветот, преуморен сум. Додека недела не снимам и си гледам серии, си одмарам. Гледам серии, не ни палам лаптоп по некоја. Понекад. Кој серии ги гледам? The Witcher. Многу интересна серија. Првата сезона, сега сум стигнат, мислам, до четврта или пета епизода. Првата сезона беше многу поинтересна. И оваа си е добра, бидејќи се дешаваат други работи, да не ви кажувам, ја не сакам да дам спойлери за сериите или за филмовите и шо и да е. Ке си ја пуштите, да увечер на Netflix ја има јака серија. Да не тресам глупости. Ајде да фатам да едитирам. Чао. Што е вој? Чим сме у влез, мора да идеме негде, така? А така е тоа, како? Ке ми ключат? Добро. Кажи ме! Кажи ме, шмотан! Ка идеме, така? О, има едни двајца дечки. Чекај, коли бе, многу галам. Има едни двајца дечки, што од кога почна влогмасот, цело време пишуваат, брату, многу ти е јак влогмасот. Не, ми викаат, Чичо,
многу ти е јак влогмас со чичо ова, чичо она. Идеме сега да ги ставиме влогмаси ни. А така. Скок, ајде идеме штрумфове и да ги израдуваме дечките да бидат дел од влог 27. Еве ги ми звонат, ајде чо. Сега ми се јави и вика, ајде братски, кај си, едва чекаме у влогмас да бидеме, со нетрпение чекаа да бидат у влогмас од Кај Томски. Драго, штрумфови, ајде идеме, лечер со Кај Токал. Стигнавме штрумфо и сега ќе видите кој толку долго чека да биде у влогмас. Ајде, усреќа сме. Усреќа сме да ги усреќиме. Штрумфови, чекаме. Еве ги дечките што ме молат цел влогмас да влезат у еден од влоговите. Сега им се испуни желбата. Шефе, кај си бе, шефе. Шефот не го покажувам. Се срами од камера. Раз, два, три. Драга! Еј, кој е ово? Еј, кој е ово? Не знам. Здраво, штрумфове, ми се остари сонот кај Томски. Познати сме сега, познати сме, брат. Многу, брат. Леле. Чекай, само те прашам, во каналот сме или на каналот? Чекай. Знаеш ли како викаат у Дојра? А? Не викаат на канало, туку на канало. На канало? Или во парко. Во парко. Да. Дека сме сега? Сега сте во у каналот. На... У. Да, внатре. Убо мирисаш, брат. Чекай. Стварно убо мирисам, под мишка ми се пикна, он ќе биде најмога. Ти избонял, брат, тоа е добра новитет. Па брат, вчера промаши в недела, рачуна од минатата недела со днес сум бањат, се си избонял. Ама и шампун си сте, ако не бага, начешлан си убо. Диетални си со многу протеин и без шекери. А и ослабе си се гледа, брат. Благо. А што правиме за Даре, кажи ми сега ти, дое са тета тет сме, како така ти ми го взимаш роботениот? Сакаш да се скараме? Што штрумфови са нема? Ај, што се тјаје, значи, како така, кажи сега пред луѓето. Ама јас со шефот сум туга. Не ме интересира мене шеф, не шеф. Кажи обезбедување! Кажи ти, ти знаеш ли колку блата му дам ја на Даре? Па брат, што да правиме, брат? Од 500.000 денари. Бе, вие стварно се протински. Кръсни си, брат. Ај, чао. Немојте да ставате било колку клоус, ќе ве дознаат дека сте идиоти. Брат, зашто ми е овој крда в чишката, глед, види го ова говно сега. Значи, место да биде вака убаво направено, тоа ми е вака некако. Еј, па вака така, ти стој бе, брат, ти стој. Знаеш шо, сакам да те прашам нешто, и мандар сакам да го прашам, ама он куца на телефон, таму мора да биде одговорен. Да, и брат, шо виде спрема за до нова година, брат? Ти му откриеш ли нешто? На штрумфовите мој. Се трудам да биде експлицитно. Опа! Да биде... Не, ќе гледате новогодишен карпул. Не, кажу е без све, ова ќе ти го мјутирам. Ти уш турци ќе став. Шо смел да кажам, брат, кажи ми. А да не им кажу а све шо... Ќе гледате јутуберски новогодишен карпул. На први. На први. Ајде, штрумфови, драго! А мандарски, братски, ти шо спремаш до нова година, шо видиш? Не, ме гледате на Инстаграм и таму немаме гледање. А на Јутјуб? Не знам, брат, се мислам, не сакаат да вежбаат луѓево, ја почнав со фитнес, неќе таа вежбате, ме демотивиравте и сега не снимаме. Чекај мол, шо сакав да ти кажам? Како би не сакаш да снимаш, бе? Не ми се снимаше, готово, ќе се пензионирам каналот, ќе му го дам на Лазаров, на тој канал ќе објавува... Брат, да се трудиш да го направиш човек толку време и да се откаже кога качел 5000 views. Тоа ме демотивираат, брат, што да правам. Еве, ја ќе почнам да вежбам. Еве, Томски нека вежба. Ајде, како е, како е да стане? И јас и ти да се склик. Ајде, вака, треба да вежбате. Чекај, ја да направам, да им го дам телефонот да снимат. Ајде. Држи. Ајде. Ајде. Удирај го ти по тил, за мотивација. 7. 8. Ајде, и се два. И 10 чучири. Ајде, ајде. Береме јабуке, береме јабуке. Одлично. Те мотивиравме да снимаш. Чичо, готово. Идам утре снимам фитнес видео, ќе го гледате сите до пред нова година се спремите за нова година, немате стомаци. Да умре, чла. Девојче, дај по еден јегер да пиеме се. Склекуви. Еј, доста е од овој влог. Чекај, бушта.
Не бе, доста име, шо свек им кажеме се. Гибовите време. Доста име од овој влог. Лайк, шер, сабскрајб, струбвај се, гледаме утре од 28-мо видео по ред на каналот на Томски. И сабскрајбнете му се таму, да не правите склекови без разни. Да, лупај, не лупај, ке се лутат комшите. А пази, мандар... Да најавиме и тука специјално, кај Томски, дека на 10.000 сабскрајбери, кој ќе дигнам, го тетовирам Лазаров, фацата негова, тука, на гзо, чо ми се рекло, а Стефан лично и персонално ќе ми го бричи истиот. Како изгледам? Е, вака, вака ќе изгледам. Штрубвај се, гледаме у наредно видео. Лайк, шер, сабскрајб, драгал, пизду, мате, чао!